Делегација на општина Кочани со представници на Советот, потоа на продолжувачите на Сојузот на борците од НОП и од Обштинската организација на СДСМ со пратеничката Марија Ангелова, денеска положија свежо цвеќе и се поклонија на споменикот на слободата на Лукубија. Потоа делегациите со свежо цвеќе и поклонување им искажаа почит на правоборците Љупчо Сантов и Раде Красовчев во паркот на Револуцијата. Со овие активности практично започна обележувањето на 75 годишнината од ослободувањето на градот Кочани од фашистичкиот окупатор од Втората светска војна, кога кочанските партизани рамо до рамо се бореа со борците од Народно-ослободителната војска на Југославија, предводена од врховниот командант Јосип Броз Тито. Во таа борба за денешната слобода, меѓу другите животите ги дадоа правоборците Љупчо Сантов и Раде Красовчев, кои подмолно беа убиени од бугарскиот окупатор.